Локалната самоуправа на Кочани го заокружува процесот за изготвување стратегија за одржлив развој на општината за периодот до 2023 година. Со одржувањето на третата и завршна работилница со представници од јавниот, приватниот и граѓанскиот сектор се финализираа приоритетите по дадените предлози на претходните две сесии. Со тоа се отцртуваат контурите за визијата на граѓаните за развој на општината во иднина. Постапката за изработка на стратегијата се реализира во соработка со надворешни експерти од Организацијата на жените при Обединетите нации. Тие преку регионалниот проект Промоција на родово одговорни политики во Југоисточна Европа ја финансираат изработката на планскиот документ за развој на општина Кочани. Градоначалникот Илиев се заблагодари за масовноста на трите сесии и за активното учество на граѓаните, чии предлози ќе бидат вклучени во стратешкиот документ. Присуството на овие сесии покажа колков е голем интересот на сите граѓани на општина Кочани за изработкање на нова стратегија. Ако на тоа го додадеме и плодните дискусии кои се одвиваа за цело време на овие сесии, тоа е уште еден плюс дека и уште еден доказ дека на Кочани иму е потребна и дека со ова ние ќе добиеме една права стратегија која ќе биде прав водич на нас во следниот петгодишен период. Стратегијата е важна од повеќе сегменти. Секако дека прво целта беше да ги видиме и желбите на граѓаните како го гледат и како го посакуваат Кочани, каков град сака да живеат од една страна и од таму, од нивните желби, произлегува и нашите задачи. Со конечното усвојување на овој документ, ние ќе имаме нешто во рака што се вика стратегија и по која ние ќе пробаме да се водиме и да ги ставаме приоритетите за развојот на општина Кочани. По утврдувањето на приоритетите, во наредниот период ќе се изготви нацрт текстот на стратегијата за одржлив развој. Потоа истиот ќе се најде на разгледување и на усвојување од страна на Советот на општината.